наоѓаме на улицата Вера Циривири, која што после долги и долги години на користење беше во страшно лоша состојба, посебно површината и асфалтниот слој, и следуваше едно добро поравнување, односно гребење и поставување на ново платно, како што кажувам ние. Се работи негде на замена на платното од должина од 320 метра, со вкупна површина од околу 1900 квадрати. Така да сега овој дел од каде што се наоѓаме до надвозникот на обиколницата и до селце е веќе во супер добра состојба. Затоа што ќе го имаме секогаш во предвид граѓаните и она што треба да го користат како добра сорокјаница. Ние како надзор го имаме прегледат сето ова и автоматски го контролираме сите тие действија што се изведуваат, како количински, така и квалитетот.